Со објавениот документ се потврди дека не се преговара за македонскиот јазик и идентитет, а тоа го соопшти и бугарската страна, затоа што тоа е предвидено во преговарачката рамка и таму стои преводот на Акито ќе биде на македонски јазик. Ова го изјави премиерот Заев во однос на документот објавен од Софија, односно петте точки од него, за кој Османи во саботата, а и Заев изјави дека ќе биде преземена обврска за реализација, само доколку Бугарија се обврзе дека нема да стави вето на стартот на преговорите. Во самите тие точки нема нешто што е проблематично. Секако е врската на двете страни, не само на нашата, за побрза, поефикасна и ефективна имплементација на договорот за соработка, пријателство и добрососедство со Бугарија. Тоа што рече господинот Османи, овој документ беше даден во случај на зелено светло. Затоа овој пат навистина сакаме да знаеме колку сме сериозни и ние, но и Бугарија. Американската амбасадорка Кейт Мери Бърнс вели дека е разочарана затоа што Македонија не ги почнала преговорите, но додаде дека Соединетите Американски држави ќе продолжат да уверуваат дека нашата земја ги исполнила условите и е целосно подготвена да го почне пристапниот процес. We will continue to engage diplomatically and to send that message. At the same time, we believe that the future of North Macedonia is in Europe. That the process will be continued, will be ongoing, and in the meantime, we're going to continue to do everything that we can to strengthen our partnership with North Macedonia in support of our shared goal, which is to see the country join Euro-Atlantic institutions. Токму и премиерот заевели дека ќе продолжат со напорите за старт на преговорите. Се чека да поминат изборите во Бугарија, пошто ќе биде известно и кој ќе ја предводи владата, за да се возобноват и политичките контакти. Според него, следниот датум за проширување треба да го чекаме во декември, иако Османи, а и самиот Заев предходно, тврдеше дека тоа е можно во октомври. Според мене, декември е следната одлука, иако на 6 октомври има закажено самит за Западен Балкан и за проширувањето на Европската Унија. Но изгорен неколку пати јас и нашиот народ, не би ги кревал надеждите за 8, за 6 октомври, затоа што нема логика, имајќи во предвид дека ваквите одлуки Европскиот Совет и Советот за обшти работи ги носи на крајот на полугодието, кога завршува председателствувањето со одредена земја. Од 1 јули председавањето со Европската Унија го презема Словенија, од која се очекува и таа да го задржи фокусот на проширувањето.